Јас лично немам ни една книшка од ни една партија, единствена книшка која што јас ја имам дома, тоа е крводарителска, на која што пишува нулта позитив. Околу тоа дека ние го продолжуваме штрајкот е додека не помине, значи, седницата на влада и додека Министерството за здравство не излезе со официјално известување што е одлучено на таа седница, а после тоа ќе разговараме со сите колеги и ќе одлучиме што правиме понатаму. Пред еден месец штрајкувавте и ви ветија дека следниот месец ќе имате плата како што треба да имате и дека ќе имате здравствено. Дали го исполнија тоа? Не, сѐ уште не се исполнети нашите барања, затоа сме тука и пристапивме во штрајк. Какво беше ветувањето пред еден месец кое што не беше остварено, а кое што го даде министерот за здравство Илир Демири? Ветувањето беше дека он има разбирање за нашите барања и дека ќе направи сѐ, значи ќе ги предложи на влада, истото што и вчера ни го кажа, уште на првата средба ни кажа дека ќе ги предложи на седница на влада. Значи еден месец не ги предложи? Не.